И резил, бе, ништо да не се остави, бе. Егоизам, бе. Не ми е јасно мен до кога вака ќе тераме, ама ичак ми број не ми е јасно. Абе, вие народ треба да се оставе, бе, кој шо знае тоа да си го работе. Не вака сега инженери работат у бакалници, бакалите, кој у парламент, кој ваму, кој наму, се неко наапку работа. И со воа што направија, со 5 години зборуваат, може од кога сме осамостолени зборуваат, се трговија, бело робје, де проституција, де воа, де ноа. Ами, жо, ние не знаеме, ами од векови го имало тоа. Порано се викаше курверлук, сега го викат поинаку. Дај легализира го тоа, да се знае више. Од две причини тоа мора да се легализира. Прво, да знаеме кој не онадуе. Второ, кога не онадуат више да земеме и по некоја паричка. А не вака сега, кој стигне не предаш, а ни не знаеме кај да се завртиме. На крајот на краиштата ми сливата не е акцизна роба, па да не се троши тој да оде џоа алва, бе. И шо направија од воа табу теми, филозофија, џоа Бог знае шо е. За курварлукот се знаело од стално, ами своевремено уште народниот певец, бре, го има опеано тоа у народните песни. А знаете ли на „Пилето ми пее рано на сабајле“? Шо е пилето? Динк на сабајле, џоа кобра, так! И после на невестата: „Па ми ја буди младата невеста.“ Шо има да буди, да ја чесла случајно? Се знае шо ќе и работе. Јас сум, право да ти кажам, и наискрено спремен више за овој бизнис. Мене се ми е подготвено, тоа документација, се што треба, знаеш како ми е педантно тоа све. Чекам само законот да испадне, да аплицирам, да се прифане тоа, да оду јав и почнувам одма. И сега малку е кај нас заебано тоа што државата нема механизам така у старт да може да те помогне, разбираш, бар за репроматеријал. Па ќе морам за почеток изгледа сам да почнам, али јас сум спремен на тоа да ти кажам. Па после, полека, полека, ќе уклучам членови од фамилијата, ваму таму, и тоа полека ќе стане мал бизнис, семеен, така, или среден бизнис, така. И да ти кажам, после ќе се шире, зависно од тоа ќе се ширам, од калибарот на ваквото муштериите и од нивната платежна способност. А може и државата нешто пушта кредитни линии, воа, ноа. Знаеш како ти е? Туку многу се за муабети јас. Ај ќе одам малку да повежбам. Се додуше на плейбек, ама секој почеток е тежок.